Нервозни граѓани со часови на пеколни температури надвора во иста просторија внатре чекаа да ги подигнат личните документи за кои се сликале пред неколку месеци. Ваква е сликата пред пунктовите на МВР во зградата на МТВ за подигнување на пасоши и на возачки дозволи. Граѓаните сведочат дека иако се сликали уште во март, се уште не можат да ги подигнат готовите документи. Чекаме од 10 тука сме. Ред нема никаков ред. За пасош да извадам регуларна постапка, 2 месеци ја пасош да чекам. Срамотилаци ова нигде го нема. Ова ние ќе влеземе во Европа, ма ние со трошките наши ѓубрето не можеме да влеземе, а не па со нешто друго. Кој има пари повеќе да подмити некого за 2 дена ќе го земе. Верувајте дека е така. Тоа тука манипулацијата функционира, ништо друго не функционира. За пасош сме чекале 4 месеца, прво чекав 3 месеци чекав и сме чекале ред 200-300 душа, значи имаше. После пак ме натереа значи да се сликам и пак чекав месец ден. Ова се случува веќе во ек на годишни одмори кога има изголемена потреба од патување. Според информациите, граѓаните кои што се сликани во месец април се уште немаат земено документ. Од Министерството за внатрешни работи за телевизија 24 вела дека тие превземаат мерки за граѓаните што е можно побрзо да ги добијат своите документи. Патна исправа по итна постапка се добива за 48 часа, а термин за фотографирање за итна постапка се добива за еден ден, за редовна постапка пак на крајот на наредниот месец. Во периодот од 5 јули 2021, заклучно со 31 мај 2024, примени се 1.606.651 барање за пасоши, 1.330.959 за лични карти и 688.588 за возачки дозволи. Метежот настана со врската за вадење на нови лични документи со новото уставно име. Граѓаните од 12 февруари може да ја напуштат Македонија само со пасош со ново уставно име, додека важноста на личните карти и на возачките дозволи беше пролонгирана.